44-та светска македонска иселеничка средба и 35-та погранична средба на македонците од егејскиот дел на Македонија се одржаа како една и единствена семакедонска илинденска средба. Ова е показател дека македонскиот народ се обединува и дава дополнителна тежина на чествувањето на најголемиот национален празник на македонците низ целиот свет Илинден, истакна вице-премиерот за економски прашања Владимир Пешевски на собирот во Трново. Лицата од диаспората учествуваат и се уште учествуваат во политичкиот живот на матичната земја и тоа е појава која е присутна во повеќе од 120 земји во светот. А искуството кое што го имавме со последните парламентарни избори, на кои што беа избрани 3 пратеници од диаспората, покажува дека на овој начин уште повеќе се засилува врската помеѓу матицата и граѓаните ни светот. Во наредниот период на преговорите за изборниот модел ќе инсистираме на унапредување на начините на спроведување на изборите со цел да ја подобриме излезноста на нашите граѓани во странство, односно да им ја олесниме и поедноставиме можноста на нашите иселеници да може да се го остварат правото на глас. Во името на организаторите на Семакедонската илинденска средба, председателот на Светскиот македонски конгрес Тодор Петров ја прочита Семакедонската илинденска декларација, која содржи 14 точки. Бараме владата и собранието на Република Македонија да ги отфрлат барањата за укинување на избирачкиот список и на изборните единици 7, 8 и 9 за македонските државјани кои се на привремена работа или престој надвор од Републиката. Бараме електронско пријавување и гласање за македонските државјани во светот. На присутните на Семакедонската илинденска средба, како и на сите македонци, порака за успех и честитки по повод двата илиндена, упати градоначалникот на општина Битола, доктор Владимир Талески. Денеска е денот кога зборуваме за хероите. Денеска е денот кога се подсетуваме на сите светли историски имиња. Денеска е денот кога мора да знаат идните поколенија дека сегашните генерации, поучени од историјата, која што памти, која што меморира настани, луѓе и случувања значајни за историјата на македонскиот народ, денешната генерација, живејќи ги овие сложени, комплицирани, тешки политички времиња, ја креира иднината. И затоа, она што е најзначајно, историјата секако го памети. Пред почетокот на официјалниот дел, Семакедонската средба беше благословена од страна на митрополитот Европски господин Пимен, кој отслужи света архиерејска литургија. Нека овој собир, ова наше семакедонско собирање тука, биде пример не само тука и во цела Македонија и во целата наша диаспора за тоа како треба да бидеме сплотени и да не се делиме на тугинци и на домашни. Да даде Господ сите наши граѓани кои се во светот да се вратат назад на родните огништа од татковината, овде да се мажат и женат, овде деца да раѓаат, овде да се грижат за своите родители и овде да живеат и работат, да инвестираат во Македонија. Дружењата на македонците од егот обединените се бореа за нашите права и слободи. Верувам дека еден ден ќе ги оствариме имотите, државјанствата, бидејќи ние македонците се бореме да ослободиме Елада. На Илинден пред цел свет велиме, името не го даваме. Ова било и ќе остане Македонија, да живее Македонија. По свечениот протокол се одржа богата културно-уметничка програма со македонски песни и ора, Матицата на иселениците од Македонија, Сдруженијето на македонците од егејскиот дел на Македонија Битола, Сојузот на македонците од егејот Македон и Светскиот македонски конгрес. Годинава беа организаторите на големиот настан кој сплоти голем број македонци од целиот свет во црквата Успение на Пресвета Богородица во селото Трново.